Општински натпревар во прва помош денеска организираше Црвениот крст во Струмица. Екипи од основно и средно образование ги одмерија вештините и знаењата, како се снаоѓаат во ситуации кога тие треба да бидат првата помош на некое лице. Ќе учествуваат 20 учесници, од кои што 11 екипи во категоријата подмладок, значи тоа се учесници кои што се основно образование. Имаме пет екипи во категоријата млади, тоа се средношколците. Победникот на овој натпревар, значи, ќе не претставува нас на државниот натпревар по прва помош, кој што оваа година ќе се одржи во Битола. Младите натпреварувачи велат дека сакаат да ги научат вештините за да бидат подготвени да им помогнат на луѓето кога ќе имаат потреба. Јас сум учесник во овој натпревар, ми е прва година. Вежбавме заедно со нашиот тим околу една-две недели. Дојдов овде за да научам нешто повеќе за прва помош и така. Унапредување на здравјето и безбеден живот, но и оспособување на волонтерите е целта на овие натпревари.